Еве не назад и со нетрпение го очекуваме јавувањето на Кирил од Таринци, затоа што Кирил со нас има што да сподели. Се слушаме. Ало? Екипата на Канал 5 стигна и во Таринци на повик од господинот Кирил Везенков. Тој сака да биде дел од емисијата Билките на Бабарада и да ги слушнеме сите негови желби и потреби, како што ги слушаме и вашите секојдневно, драги наши почитувани гледачи. Кирил Везенков не чека, затоа што немаше да ја пронајдеме куќата. Добро дошле. Добро нашле. Зашто мораше да дојдеме до тука? Зашто мораше? Се што кажувате во емисијата на Бабарада. И сите нејни посетители, гости да ги речеме, една буква не се кажале грешно. Рачуните дека се толкува или тумачи или преведува библиски текст. Тоа е непроменливо. Значи сите заедно кажуват најголеми вистини. Е сега, бидејќи ми влегувате во дворот, ова борче е уникатно, садено пред 42 години од мојот постар син. Да, да, он ќе дојде од Европа. Тоа е уникатно дрво. Ова, е сега, ова се вика Инула Хелениум. Момче, снимај тука. Ова е уникатно растение, некој го вика Омаја или Оман. Уште малки изгледа жолти цветки. Тоа е уникатно растение. Во коренот има до 40 или до 50 на 100 од белиот сок чист инулин. Инулинот го има во 7-8 растенија вакви. Има го во модрата цикорија, жолтата цикорија, во магарешките трнги има 3-40, има го во чичакот, во сите тие, тај така наречен бел сок, има инулин. Инулин. Зашто помага? Зашто? Инулинот е најјак очистител во крвотокот, нервниот систем, лимфотокот, од отрови, од жива, олово, арсен и анилин. Плюс пестициди, инсектициди, фунгициди и така натека. Значи, толку мокна билка е оманот. Како се подготвува? Не само оманот, сите тие. Аха, сите што имат инулин, разбрав. Збирно. Добро, но сега зборуваме за оманот. Еве да ќе го видат гледачите убаво како изгледа. Сега не го употребувам. Не сакам да го коренам. Ја давам други работи. Замена за нив. Замена. Ама иста работа е. Пример, просто речено, наместо да ви даде човек златен делишес, па нека види, црвен делишес. Наместо илинденка, нека ви даде петровка јаболка. И са таа работа е. Значи, во сите јаболки има јаболкова киселина, тоа е основно средство. Ке не примиш дома? Одма, веднага. Одма. Ајде, одиме натаму. На светото место. На светото место, домот е свето место. Не тоа. Туку? Таму дека седеме, имаше, пред да ја граде татко ми куќата, имаше могила. Могила или тумба е гроб на латински или на турски, свето место. А тука се излегуваше на Тодорица, на пролет Тодорица. Невестите праворотки и младите пред да родат, излегуваа тука на собор, на видување во селото. Ние можеме овде цела емисија да направиме, господин Киро. Е, на неделя малку ќе ви биде. Малку ќе ни биде, а? Па, озбилно. Ајде да одаме. Која е следната билка која што господинот Кирил Везенков од Таринци ќе ни ја представи? А е лековита. Вчера кубана, тргајни настрана, ова се вика само без цвети, окубана, оштетена од моите бабички и ја, се вика сапонарија или сапониче, или се вика званично сапонарија официналис. Ово е, да речеме, како некој детерджент за мијење на садови или на алишта, ова е најјак очистител на крвт од маснотии, оноа што е високо маснотии, не од солнанината. Тие маснотии што постојат меѓу келиски, низ лимфата што се. Високо маснотии, што создават густа крв, сакете се, и таа густа крв нормално создава висок притисок и разни компликации, или тромби, или хематоми и така натаму. Да, сапунарчето беше билка на денот во Бабарада. Мислам дека гледачите знаат за неговата употреба. Одиме понатаму. Ама има и други сапунарчиња. Едно од најважните сапунарчиња, што е, се вика бела сапониче, сакете се, или бело подабиче, или се вика масилава трава, што е за чистење. Знаете, масилов бил некој време на хемороидите, сега што ги викаме. Ама таа и уплива трава, душички. За стрес, го чисте нервниот систем, како што се чисте некој алиште во некој леген или корито од разни гадоти. А најакаво тие,
зеленото подабиче или ива, трава, сите шекера се употребуват. Шекера е нервна болест, не е заразна. А не во вашите мизии тие ще кажуват дека ХПВ се лече со витамини. Кој му дал диплома на тај? Како може зараза со витамини се лече? Тоа е непоимливо за факултетски образован човек. Еден неписмен знае дека е така. Е, сега, ова. Ова е теговец. Ние разговараме, нели, ќе правиме тема за белодробни проблеми. Тоа да правиме тема? Е, па така ми рековте вчера. На телефон така ви реков? Така ми души. Не, јас вака ви реков. Господин Кирил, да им кажете на нашите гледачи, прво да им кажете за вашата прва средба со билките и вие ми рековте дека благодарение на билките сте се излекувале тоа. Не, само ја и многу луѓе. Добро. Вака се, ова е тегавец. Добро. Во тегавец од сите растени има највеќе калиум. Највеќе калиум. Пропорционално, тамо по милиграми, не знам што. Тегавец се што е загноено од 1 до 2 седмици раствара во крвта и зараснуваат надворешни и внатрешни рани. Тегавецот. Ај сега кажи ми пред да продолжиме понатаму, како тебе тегавецот или и другите билки ти помогнале? Момента. Ти си бил многу болен човек. Дај да ја раскажеме прво таа приказна. Вака сега. Ајде. Прво како дете, татко им бил заробен на војната. Јас сум настина. Дедо ми забела, скрсил нога. На некој мразно место. И сега баба ми слаба, мајка ми 5 деца, што било, сум настинат. Дедо ми има потрошено еден зубник пари, нормално бугарски или германски од Рајхот, за да доведе чех од германската армија да ме лече за бели дробови. Јас сум имал температура 42 степена. Тој кога ме лечил, германскиот офицер, тоа е чехот, ми дал такви лекове да ми ја сине температурата и му рекол на дедото мој: ова дете, ако куртуле, ќе му изгоре мозгот, ќе биде имбецил. А ако куртуле, искара од градниот кош, дупки, чирове, да искара гној, ќе куртуле. Душичке во икокирот и каже, ја имам 36 дупки на градниот кош. Шо загноело и белите дробови шо се изчистиле од гнојто. Еме сега. Е, како ги изчистивте за да им помогнеме на другите гледачи? Јас бев дете. Добро. Ама тетка ми, да ја спомнам, уникатна жена, керка на мојата баба, баба ми беше почината 54 година, ми даваше некои работи. Она што давала, немам време да ве опишам. А јас ќе ви кажам. Добро. Шо памнам, една од билки ќе ми каже, не постои литература, се вика пенки на трава. Таа е за сараджа. Знаете, она рак на лимфите или Ходжкинсова болест. Како се вика, што има живи рани? Туберкулоза или рак на лимфите? Со таа се лечи. Ја знам таа билка, ќе дојде друг пат да ви ги кажам сите што треба. Добре. Со некој ботанџер, фитотерапеут. Второ ми лечела мојата тетка со добричавка или добрици или хедерецеја се вика. Една од најдобрите што имат марубин. Тие се 7 билки што имат марубин, ама она има навеќе процент. И таа уплива трава, стресна трава, таа е за ноќно мочање, таа е за женски болести, таа е за машки болести, таа е за нерви. Тоест... Ја имаш таа да ја видиме тука? Е, ја немам. Ја немаш. Ама имам замена бело подебиче и очајница марубиум вулгаре. Добро. Таа ја употребувам, ти можам да наберам со вреки. Ама не ја берено сега, треба да имам плачковица кај шумската зграда. Таму ја има. И кај Кадрафаково у борчињата, што ги вани полни бера. Так. На белата земја таа уникатна работа. Таа е за ноќно мочање, таа е за женски проблеми, машки проблеми. Добро, ке си ја најдат луѓето на крајот и во билните аптеки. Како се вика? Марубиум вулгаре. Добро. Или се вика очајница. Очајница, очајница. Е, така. Да, исто така. Ако е во зејтин, пример 100 грама исушена, се пржи во зејтин. Знаете, еднаш да заврие зејтинот, па се оладе, па втор, па трет, па... После тоа, кога ги прима активните материи, кога се процеде фино, може од тие 30 до 50 грама ноќно време да се ставе било која жена со проблеми женски во утробата, се запечати и да се приспие. Тоа е чудесна билка.
Значи, она што е многу важно, дали вие имате искуство со сето ова што го зборувате? А како не ме, не бајаме луѓе, ја не сам на шалтер па да ти мерам кило здраве, кило среќа, дај пари, оди си. Ја го во се кажувам од искуство, 30 години се бавам со овие работи. И уште нешто, тоа е и за неплодност. Јас првите евидентирани деца што се родили со моите совети, мајка и немала 7 години, о, пардон, 8 години деца, се родија близначиња. Сега може би и докторати се. Јас знам дека ме регистрираа близначиња. На кој начин ги лекувавте, нели, со помош на билки? Прво, забранувам идните 3 до 6 месеца да забрменат тие што немат деца. Додека не си чисти утробата. Така. Ти као домакинка, загорено тенджере се десе некогаш. А... Можеш да правиш манджа во него. Нема шанс. Ама млеко, па е ич. Така. Така ја да кажам, најпросто. Е сега, кога ќе кажам некому, сега ќе ви изчитам, шо е забрането? Ако прифатеш шар, ако не стади, дека сакаш, трајаш и чаре. Така сум јас груп на јазик. Прво забранувам кафе. Абе, некем да мислам. Второ забранувам цигари. Неќе ме да добијам алергија што некој пуше, па роди инвалидно дете, па трчи 10 души држава да плакат да го тоа дете одржава. Се што е свинско забранувам. Се што од риби забранувам, особено за тишична фиброза и за вода у коленото. Тие там деца што страдат у козли. Не замисливо ја да јадат колко школа. Ја забранувам, а тоа науката што сака нека прави, баш ме гајали. Барем 3 до 6 недели, додека се и чисти организмот. Е, сега ваше нешто ќе ви кажам. Јас лично, пред 6 месеци, брат ми падна, те тука, сливајки се лизна, падна, јас за тоа ви реков дека е во постела. Ај да не го гнјаваме сега. Ако дојде ред да го јас повтор пат преодам, ќе дојде да го сликата, а тоа што ќе дават нега по 3000, 4000 динара, ќе ги донирам хуманитарно, нема ја да ги трошам. Спортуваш, мали деца. Ти, снимателот, вика кичмата го боли, веќе не може да стои. Сигурно. Кирам. Ти си за да дојдеш во емисија Билките на Бабарада и таму да имаме цела емисија. А може ли срцка да ти кажам нешто? Ајде. Сега ќе поседете неколку минути, дојдете внатре да ви кажам, ќе му даваме на шише специјална ракија со билки, после вториот, третиот пата, дали е тука на крстот на мачкани или во плешките, а ако има поплака, нека ми фрле нечист нокшир. Да видите чудо. Та иста ракија и за пареза да се справат образите. Подготви ги рецептите, испиши ги и ќе ни дојдеш кај Бабарада. Ние ти бевме твои гости. Ама дојдете внатре, бе, бареме на чаша вода да ви дадам. Ќе дојдеме по вода, ама тука ќе исклучиме камерата, за да го одмориме да колегите. Сигурно издекинеш проблем со кичмата. Сигурен. На крстот долу или горе на плешките? Да исклучиме камерата па да го погледаш, може? Ладно, бе. Не, бе, здраве, бе, може три жени на плажа да носат. Викаш... Може 4, една тука и уште две вака. Како Силвестр што беше вај футболеро на Војводина на моите млади години. Одиме, одиме, одиме. Одиме, дете.